Триумф от на Вучич, да речеме, го израдува Путин и Орбан Ердоган, и тоа е една сложната тројка и консталација за која што ние постојано се обидуваме да го намалиме нивното влијание во контекст на дезинформациите, пропагандата и хибридните закани. Во таа насока прашањето ми е кои се главните карактеристики токму на руската пропаганда и хибридните закани кај нас? Па кај нас во секако не може да се одвоиме од соседите. Од регионот и пред се од најблискиот соседи, конкретно од случувањата сега што беа во Белград и во цела Србија. Како што ги спомена и колегата Костовски, излегла на површина веднаш, значи веднаш на самото и претходно и на самото прогласување на победата, излегла на површина руските инсталации во и пропагандна војна што ја водат константно во регионот, а особено во Србија. Значи таму беа сите инсталации во околните земји што се продолжена на рака на Русија, кои се поддржувачи на режимот на Путин. Значи Додик, Мандичеве во Црна Гора, таму веќе се разговараше веднаш штом дојде на власт да се повлачат од НАТО. И тоа е еден систем на сврзани садови. И не зачудува воопшто ова што се случи во Србија, не знам и дали како и него предвидува. Ова што спомна за млаката реакција на странците се уште ги чекаат извештаите од наблюдувачите, меѓутоа тие веќе излегла со осуда, ги нотира точно сите неправилности што се случува. Меѓутоа, недостасува та осуда и недостасува, зборам за странските фактори, недостасува посочување на директниот виновник кој што стои за целата операција, на дестабилизација на целиот регион. Како пример, еве за истото се случуваше и кај нас, едно од примерите на хибридните закани што доаѓа од разни страни, ама главниот иницијатор беше Русија, е последната дојава за бомба во Републичката изборна комисија во Србија, непосредно пред опозицијата да ги достави преговорите. Успеава некако да го стигне, меѓутоа тоа е еден од тие класичните што како на шапилограф се вртат. Значи, истото во Македонија, за среќа, ние нели имавме, тоа беше еден таков хибриден напад, сајбрен напад на безбедноста на државата, на стабилноста, на општа загрозеност на животот на граѓаните на државата. И истото тоа се повторуваше во Србија. Таму и продолжи, значи имавме и пред непосредно пред изборите се интензивираше дојавата на бомби во разни институции во Србија да се поколебат и тие што сакаат, за да веруваат дека ете не можат они ако не без Вучич и слични работи, конкретно последната вака, па ќе кажам истото влијаеше кај со хибридните закани со кои влијава во Македонија. Исто и тоа самиот систем на носење гласачи од надвор. Значи, сето тоа е организирано од еден центар или со помош на еден центар кој што знаеме каде се наоѓа, на Црвениот плоштад. Нема тука што да криеме единствено, јас очекувам дека, пошто едно од прашањата беше дали ќе успеат со Републичката изборна комисија им ги одби сите приговори како неосновани. Единствено со протести ако постигне нешто и со бојкот и блокада на институциите и на парламентот и на собранието во Белград. И единствено што сега за сега недостасува таму да биде комплетно пресликана ситуацијата која се случуваше во тој период во Македонија е Вучич да организира контрапротести.
се сеќаваме како тоа изгледаше на протестите на Шаренат, имаше контрапротести кај да за власт. От како, да кажеме, дели во Македонија беа забранети руските државни пропагандни канали, не се осети никаков, не се почувствува дека руската, дека тие канали не се присутни. Не директно, меѓутоа се присутни преку српските медиуми. Значи, македонските медиуми, скоро овие што ќе ги ставиме во кошат на прокремљ, проруски, целосно, значи, ги преземаат вестите што се односуваат на руската пропаганда од белградските Б92, Политика, кои се повикуваат токму на ТАС, на РТ1. И забележително е дека дури нема ни обработка на темите. Се пласира директно. Како е објавено во српските медиуми, така се пласира директно кај нас. И по анализите и по дебанкирањето кои ќе ги направиме, кои ќе се види дека се дезинформации, дека се лажни вести или погрешно наведување во последно време, не се класични дезинформации кои предходно ода со дипфейк видеа, со дипфейк аудио, сега и со употреба на вештачката интелигенција, па се права секи како, не знам, Зеленски се другира, како, не знам. Типичен пример беше и хибридна закана, беше и пранкерите руски, кога се јавува на западни политичари, кои на премиерот тогашен Зоран Заев. Тоа беше исто руски хибриден напад. Сето тоа, како што напоменам, сето тоа кога се пласира и кога ќе се открие дека е невистина, нема ни извинување, нема ни како нема демонтирање, не се повлекува веста. Веста се стои така, но тоа има друга цел. Тоа е вториот дел од хибридните напади и руската пропаганда преку социјалните мрежи и преку ботови, корисни идиоти и разноразни влюбеници во Путин. Тоа потоа се шири. Имаше случај каде што меѓу себе си реплицираат. Еден корисник вика, ова е веќе старо, помина, не е така. Одговорот беше, ако нека стои. Значи, тука се тоа е една машина која меле цело време и додека и ние секогаш се сме зажал еден чекор поназад. Значи, додека откако ќе видиме дека веќе има нешто такво изедено, додека го дебанкираме, тоа веќе отишло, се проширило, како канцер метастазирало и тука веќе борбата е многу, многу потешка. Се трудиме колку можеме да, но превентивно, освен со медиумска писменост и да се научат луѓето да препознаваат кои се важни вести, кои има неколку такви акции и проекти за да се образуваат од да кажеме од помлади па понатаму да знаат да препознаат. Неказнивоста и спомна дека нема регуларно тело кое ќе реагира, ги спомни парите што дошла од Орбан и во кој телевизија дошла и само како еден пример и да кажам, очекувам дека кампањата изборна ќе биде многу валкана. Значи, многу валкана, само еден пример ќе посечам, еден главен одговорен уредник на едно од тие телевизии што ги посочи што беа посочен во извештајот од Љубљана, излезе на јавно место во медиум, интернет, и се закани дека на следните избори ќе летале глави, ќе се тркалале мртви тела по улиците и директно посочи кон кого? Кон членови и семејствата на членови на гледачката партија. Реакција до сега нула. Како да го сватиме тоа? Само како едно охрабрување, одете напред.
тоа што треба да се направи, како, како ние да излеземе со сет на препораки, да речеме и за граѓанското општество, меѓутоа и за институциите и за медиумите во овој контекст. Во институциите да... сме реагирале многу пати, повратно, како што гледаме, нема ништо. Еве и со се шират, значи такви дезинформации, дисквалификации, се знае дека многу тие, мислам, се гледа и трагот од каде се, дека се од истокот на, на континентов, реакции нема, граѓанското општество и таму, како што гледам, иако многу, барем што се однесува до невладините организации, иако многу од нив взимаат средства од западни, од западни организации, на терен делуваат сосема поинако. Значи го, го подржуваат, значи наративот главен е не насака Европа, бугарски диктат, што бараме ние ваку Европа, нели сега ќе чекаме ако треба 100 години. Конкретно е ви со, со последниот извештај на Европската комисија, директно се лоцираше зошто. Значи директно, со точни зборови. Додека не направите уставни измени, а знаеме кој е кочинче на тие уставни измени, нема напредок, штом ќе ги направите, автоматски ќе почнете со отварање на кластери. Во медиумите тоа е сосема различно прикажано, намерно, упорно се, се раскажува наративот на опозицијата, од кој еден дел, тој помалиот, и не ни крие дека е руска инсталација, доби признани од рускиот амбасадор во држава. Другиот поголемиот дел, уште глуми дека не е, случајно или намерно, меѓутоа секако за свој лукративни причини е подготвени и од тој дел да, да партиципира и во тој дел, и партиципира, не да, да партиципира, без разлика на иднината на, на државата.